Ако еден од столбовите на квалитетниот фудбал е делењето на фудбалската правда на теренот, тогаш не е чудно што македонскиот фудбал е на дното на европскиот и светскиот. Тоа најдобро го чувствуваат младите фудбалери кои брзо се разочаруваат од неправдите и тргнуваат по погрешен пат во кариерата. Овој вовед во прилогот за надпреварот Согово Беласица не е случаен, бидејќи и на овој дуел главната улога ја има судиите. Да не се досуди пенал за домакинот при очигледна игра во рака во гостинскиот 16-тник не е ништо друго освен смислено кроење на резултатот. Дека нашите судии прават што сакаат, потврдува и непостоечкиот пенал досуден за Осогово во 90-тата минута, кој немаше никаква резултатска важност. Инаку на теренот се виде дека Беласица е подобар тим од Осогово, бидејќи создаде неколку позрели шанси за гол, од кои две реализираше и поведе со 2:0. Но недостатокот од квалитетот Осогово се трудеше да го надомести со борбена игра, во што на моменти успеваше. По изедначеното прво полувреме, во кој двете екипи повеќе внимаваа на собствениот гол, во второто Беласица за 2 минути, во 68-та и 70-та минута, стигна до сигурно водство од 2:0. На крајот, во 90-та минута, Осогово од пенал намали на 2:1 и со тоа судијата ја одработи својата задача.